Целосно изгаснат пожарот кој вчера избувна во магацин во просториите на поранешната фабрика Декортекс во Радовиш. Огнот бил во разгорена фаза поради присуство на брзо запалливи материјали во објектот. По пријавата веднаш интервенирале екипите на Територијалната противпожарна единица Радовиш, а на помош пристигнале и пожарникари од Струмица, како и членови на Доброволното противпожарно друштво Мантово. Пламените јазици и густиот чад бргу се ширеле низ целиот објект, поради што интервенцијата траела подолг временски период. Надлежните информираа дека пожарот е целосно изгаснат, а причината за неговото настанување дополнително ќе ги утврдуваат надлежните служби. Пожарот беше во разгорена фаза поради бргу запаливите материјали кои што беа во него. За неполни 3 минути од пријавата за пожар, нашата екипа излезе на терен. Веднаш беа мобилизирани сите пожарникари, а на помош пристигнаа и екипите од Територијалната противпожарна единица Струмица и Доброволното противпожарно друштво Мантово. Командирот Кулишиќ, накратко излегувајќи од просториите кои што беа во пламен, изјави пожарот е под контрола, дека гаснењето продолжува за пожарот целосно да биде изгаснат. Сите пожарникари пожртвувано влегоа во просториите кои што беа во пламен, ризикувајќи ги беспоштедено своите животи. Пожарот е изгаснат. Како и од што настанал пожарот, накнадно ќе утврдуваат службите кои што излегоа на терен, велат од Територијалната противпожарна единица Радовиш. Инаку надлежните служби во наредниот период ќе вршат увид за да се утврдат причините за избувнувањето на пожарот и висината за причинетата материјална штета.